Вести на канал 8. Добро дојдовте. Продолжува изградбата на планинарскиот дом на Пониква на местото на старите воени згради. Се работи за инвестиција во рамки на проектот Планински велосипедски рај, што се реализира со средства од ИПА 2 доведелскиот фонд на Европската Унија. Завршени се армирано-бетонските работи на планинарскиот дом на Пониква, чија изградба е во рамки на проектот Планински велосипедски рај. Објектот доби нова скелетна конструкција, а стручните служби од Општина Кочани најуваат дека ќе се продолжи со работа на кровната конструкција. Планинарскиот дом ќе располага со 28 легла, распоредени во двокреветни и повеќекреветни соби. Исто така ќе има кујна, трапезарија и просторија за предавања и работилници. Реализацијата на проектот Планински велосипедски рај ќе придонесе за проширување на туристичкиот потенцијал со посебен акцент на планинарството и планинскиот велосипедизам. Целта е да се развие уникатно планинско авантуристичко искуство. Градоначалникот Николчо Илиев истакнува дека е задоволен што се реализира уште еден проект што е поврзан со туристичката инфраструктура која се вклопува во стратешките цели на Општина Кочани. Работите од проектот Планински велосипедски рај се изведуваат со средства што Општина Кочани ги доби во рамки на подгрантовата шема на проектот Локална и регионална конкурентност, што е финансиран од ИПА 2 доверителскиот фонд на Европската Унија, а го администрира Светската банка. Голем број реализирани проекти, асфалтирани улици, мултикултурен центар, етно куќа и етно парк, културен дом во Видовиште и други реализирани проекти во Општина Зрновци во 2020 година. Отчет на градоначалникот Блаже Станков. Општина Зрновци во рамките на можностите и буџетот со кој располагаше и покрај пандемијата и светската здравствена криза со COVID-19, 2020 ја оценува како успешна во однос на планираните и реализирани проекти. На отчет на крајот од годината, градоначалникот Блаже Станков ги истакна реализираните проекти во текот на целата година. Тука најпрво би го спомнал културниот дом во село Видовиште, на кој што е направена комплетна реконструкција. Понатаму асфалтиравме улицата Трифон Вангелов во село Мородвис. Ја изградивме етнокуќата, тоа беше втора фаза од проектот Регионален етнопарк. Исто така направивме проширување и на улица Илинденска на влезот на село Зрновци, на која што изградивме и тротоар. Исто така овде е изграден и канал за наводнување, со кој што ги офативме атмосферските води. Асфалтиравме неколку улици во село Зрновци. Почнавме со реконструкција и адаптација на општински простори, кои што ќе бидат пренаменети во мултикултурен центар. Годинава исто така набавивме возило за изнесување на комуналниот смет. Така да, тоа беа по-важните проекти. Овде не го спомнав и проектот проширување и реконструкција на локалниот пат Зрновци-Мородвис, кој што е во должина од 3 км. Навистина, мислам дека имавме плодна година. Јас се надевам дека 2021 година ќе биде уште поплодна, со оглед на тоа што веќе имаме обезбедено околу 540.000 евра за изградба на патишта. Овде се офатени 4 патишта. Имаме еден полски пат, имаме една улица, две улици да се асфалтираат во село Зрновци, една улица во село Мородвис и една улица во село Видовиште. Не би можел да кажам нешто повеќе, сепак мислам дека тоа беа нашите можности, бидејќи располагаме со релативно мал буџет. Имаше проекти каде што моравме и да се откажеме, бидејќи беше потребно да се плати ДДВ или требаше да се кофинансира. Ние со оглед на тоа што навистина се уште работиме со блокирана сметка, мислам дека добро менаджиравме со средствата кои што ни беа на располагање и при тоа реализиравме голем број на проекти. Освен овие активности, дополнително поставена е фекална канализација на улица Скопска во Зрновци во должина од 600 метри, препумпна станица во село Мородвис. Набавена е опрема за снимање на седниците на Советот на Општина Зрновци. Направена е реконструкција на трапезариите на градските гробишта. Полски пат во должина од 1500 метри, со што е овозможен полесен пристап до земјоделските површини, како и голем број други проекти.
Мултикултурниот центар на чии простории во моментов се работи и кој се наоѓа до општинската зграда, ќе биде наменет за потребите и на услуга на граѓаните на општина Зрновци, како и за организирање на културни настани, како приредби, изложби и слично. Локалната самоуправа на Кочани ги известува жителите на селото Долни Подлог, но и сите други заинтересирани граѓани, дека петок, 25 декември, во периодот од 9 до 12 часот, пред зградата на Општина Кочани ќе се одржи јавна презентација по архитектонско-урбанистичкиот проект за Долни Подлог. Презентацијата е заради формирање градежна парцела на делот катастарските парцели 1527/1 и 1526 со намена за домување во стамбени куќи со селско-стопански двор. Презентацијата се организира со почитување на пропишаните мерки за заштита од COVID-19. Членот на Советот на Општина Кочани Ѓорѓи Алексов упати писмена реакција на изнесените ставови на пресконференцијата на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани. При тоа, тој ги демантира наводите во врска со неговата сопруга, оценувајќи ги како политичко извртување на фактите. Најостро ги демантирам изнесените невистини на пресот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани. Очигледно во нивната безидејност и незнаење, а желба за медиумска промоција, некој свесно или несвесно ги навел на погрешни податоци. За мене како јавно избрана личност, законот е над се и пред се, и тој мора да важи за сите граѓани подеднакво. Тие свесно спинуваат, па да ги коригирам. Кога е распишан јавен оглас, не се побарува од Агенцијата за вработување, туку конкурира секој што ги исполнува условите и сака да ја работи таа работа. На огласот објавен на 18.11.2020 година, конкурираше и мојата сопруга, која е дипломиран флейтист на Универзитетот Свети Кирил и Методи, со просек 9,34, истекната педагошко-психолошка и методска подготовка на акредитирана високообразовна установа, завршен втор циклус студии со просек 10, со титула магистер по музички уметности и издаден стручно-научен труд. Согласно Законот за основно образование, предност при избор на кандидати имаат лица со повисоки компетенции, повисок просек, повисока стручна спрема, која можете да ја видите од сликите во прилог, а во интерес на јавноста. Па според тоа ги повикувам надлежните инспекторати да направат увид и да ги расчистат сите сомнежи околу изборот. Впрочем, пред фактите и боговите молчат. Во оваа и убавината на демократијата, кога јавно и транспарентно може да се разговара за сите одлуки и решенија. За наша среќа, Кочани е мал град во кој сите се знаеме и знаеме кој колку вреди. И не би било уместно да раскажувам колку има одржани концерти, културни настани, новогодишни концерти, рецитали. Нема да ги набројувам бројните награди на фестивали и надпревари со ученици. Колка во културно творештво има оставено за овој град и каде се ги има представувано Кочани и Македонија. Очигледно е дека за представниците на ВМРО-ДПМНЕ единствен проблем е што кандидатот е моја сопруга, но не и се, да го подсетам новото раководство дека токму таа беше една од жртвите на режимот, која по налог на режимот на ДПМНЕ беше истерана од работа. А пошто бројни ваши сопартици се јавуваа со подршка, извинување и жалење за таа состојба, посочувајќи со прст кон наредбодавецот. Но затоа правдата може би бави, но не заборава. Почитувани представници на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани, ваше легитимно право е да критикувате, но не и да изнесувате лаги и невистини. Непотизмот е ваша матрица во владењето. Сепак, поради вашето неискуство и непознавање на вистинските проблеми кои ги тиштат граѓаните во ова време на пандемија, нема да ви земам за зло и ќе ви посакам многу здравје. Се вели во реакцијата на членот на Советот на Општина Кочани, Ѓорѓи Алексов, по пресконференцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани. Демант на пресот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани пристигна и од директорката на Основното училиште Никола Карев, Билјана Петрова. Ви го пренесуваме во целост.
На 21.12.2020 година, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кучани одржа пресконференција, на која, освен демонстрирање на паника и закани, ги повика Државниот просветен инспекторат и Државниот инспектор за труд детално да ја проверат работата на Основното обштинско училиште Никола Карев од Кучани. Но господата заборавиле да прецизираат за кој период се однесува таа проверка. Па така, ако дојде Државниот просветен инспекторат, сигурно повеќе внимание ќе му привлече работата во училиштето, кога со него раководија кадри на ВМРО ДПМН, бидејќи за сегашното работење може само да го констатира следното. Вратени долгови од 6.932.384 денари за превоз и комунални сметки направени од претходната гарнитура. Реновиран санитарен јазол, кој претходно беше во очајна состојба. Замена на училишните клупи и столчиња со нови. Обновен пот со ламинат во училниците на први спрат. Набавени лаптоп компјутери, печатачи, смарт табли и друга иката опрема. Оплеменет училишен двор со повеќе од 100 садници. Повеќе кратно зголемени средства за хигиена и дезинфекција на просториите во училиштето. Заменети прозорците и надворешните врати во подрачното училиште во село Тракање. За крај ви известувам дека истиот ден пред да го направите пресот и го оспорувате распишаниот оглас за вработување наставник по музичко образование, училиштето беше посетено од Државниот просветен инспекторат, кој не констатира никакви неправилности. Самиот факт што излегувате пред медиумите, а предходно не сте се информирале за темата на која го правите пресот, зборува за вашата несериозност и политички дилетантизам. Во секој случај, ви благодарам што го повикувате Државниот просветен инспекторат да го испита работењето во училиштето. Се надевам дека наскоро пак ќе бидеме посетени и сите потребни документи за досегашното работење ќе им бидат доставени на увид. Се вели во демантот на директорката на Основното училиште Никола Карев од Кочани, Билјана Петрова, по одржаниот прес на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани. Подрачната библиотека во населбата Оризари ги прогласи најдобрите читатели за 2019. Во однос се одржа работилница по повод 22. декември, денот на раѓањето на основоположникот на македонската современа поезија Кочо Раци. На мини свеченост со почитување на мерките за заштита од COVID-19, подрачната библиотека во населбата Оризари ги прогласи најдобрите читатели за 2019 година, избрани најдобрите од категорија млади и категорија возрасни. Прогласувањето на најдобрите се одржа во рамки на обележувањето на 23. април, светскиот ден на поезијата и авторското право, чие обележување годинава изостана поради пандемијата. Учениците од Основното училиште Крсте Петков Мисирков пак заедно со библиотеката преку работилница го одбележаа и 22. декември, денот на раѓањето на основоположникот на македонската современа поезија Кочо Раци. Ние за да ја збогатиме програмата за доделување на најдобар читател, направивме работилница под наслов Рациновата поезија низ годините. Во работилницата учествуваа ученици од Основното училиште Крсте Петков Мисирков. Работилницата траеше два дена. Најпрво истражувавме за животот и делото на Кочо Рацин, а потоа го оставивме тоа на две паноа, кои што ќе ги подариме на Основното училиште, кои што се надеваме дека ќе им служат на учениците откако ќе се вратат во училишните клупи. Најдобар читател оваа година во категорија возрасни е Петре Стаменков, а во категорија деца е Кристина Иванова, ученик во 6-то одделение во Основното училиште Крсте Петков Мисирков. Јас од се срце на нив им честитам и посакувам да продолжат со тоа темпо и мислам дека тие го избраа најдобрата забава во време на пандемија, читање книги. За време на пандемијата јас читав книги и им беше интересно да читам книги. Повеќе сакам да читам забавни книги со игри и така. И во иднина ќе продолжам да читам книги. Жанрот е се, што е добро и со содржински, супер, свечено, се. Што им препорачувате на другите читатели?
Па, кој има волја, како мене, да се чита? Да, слично како на филм, али тука е обширно. На книгата е обширно, по-добро е. Најдобрите читатели библиотеката ги избираше според определени критериуми, меѓу кои најважни беа бројот на прочитани книги, како и редовноста на враќање на истите. На најдобрите библиотеката им додели награди и дипломи. Општинската организација на Црвениот крст Кочани секој последен четврток од месецот организира крводителска акција. Но поради датумот 31. декември, односно последниот ден од годината, Обштинската организација на Црвен крст одлучи последната акција за оваа година да ја реализира на 24. декември, четврток, во просториите на организацијата. Затоа ги поканува сите крводарители да ја даруваат скапоцената течност. Пресрет на новогодишното празнување, Одделението за внатрешни работи Кочани излезе со апел против користењето петарди и други експлозивни материи. Целта е да се елиминира употребата на пиротехнички средства за да се спречат телесни повреди и други несакани последици од нив. Почна сезоната на петарди. Најмногу ги употребуваат децата, кои при тоа не водат грижа за последиците. Најчести повреди од употребата на петарди и други пиротехнички средства се изгореници на раците и губење прсти. Славењето на празниците треба да помине мирно, без пукање петарди. Предпразнично и оваа година подсетуваат од полицијата. Притоа укажуваат на последиците од нивното испукување, но и тоа дека продажбата, купувањето и нивната употреба на јавни места, на улиците, во дворовите и влезови во згради е прекршок. Според Законот за јавен ред и мир, предвидена е глоба од 200 до 500 евра. Од Одделението за внатрешни работи упатуваат апел до младите да се воздржат од употреба на пиротехнички средства, за да не се соочат и со глоби, но и со последиците што можат да настанат доколку ги користат за славење. При тоа се предупредува дека користењето петарди и пиротехнички средства можат да придонесат за сериозни последици по здравјето на граѓаните, односно да причинат повреди на рацете, на очите и на другите делови од телото. Исто така, набавката и дистрибуирањето на пиротехнички средства е кривично дело од кривичниот законник, за кое може да се оди и во затвор од најмалку 5 години. Од Одделението за внатрешни работи од Кочани информираат дека ги интензивираат контролите и активностите за откривање и спречување на продажба на петарди и други пиротехнички средства. Целта е славењето на празниците на подрачјето на Одделението да помине мирно, без последици од употреба на пиротехника и петарди. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.